почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, добар ден. Според информациите во делот медиумите, на адресата на која што живее пратеникот на ВМРО-ДПМНЕ од Велес, Ѓорѓи Коџабашиев, се водат уште шест избирачи со презиме Станојковски, кои што реално се непостоечки или пак не живеат на таа адреса. За овие индиции дека постојат фантомски гласачи со место на живеење токму на истата адреса, на иста улица и број со пратеникот на ВМРО-ДПМНЕ Коџабашиев, граѓаните на Велес очекуваат да се изјасни подрачната канцеларија на Државната изборна комисија во Велес. Наместо да молчи, самиот пратеник Коџабашиев треба да излезе пред јавноста и да одговори за овие сериозни обвинувања. Одовде, од пред куќата на пратеникот Одовде, од пред куќата на пратеникот на ВМРО-ДПМНЕ Коџабашиев прашуваме: ако подрачната канцеларија на Државната изборна комисија во Велес си ја работи својата работа, раководителот Бабунски да одговори дали овие индиции се вистинити и што ќе превземе. Дали во меѓувреме се пронајдени и други вакви случаи? Граѓаните на Велес знаат дека постојат фантомски гласачи кои ги крадат изборите. Граѓаните знаат дека ВМРО-ДПМНЕ само на тој начин ги добива изборите. Затоа, граѓаните очекуваат одговори. Заврши времето на Никола Груевски, а со тоа завршува и времето на ВМРО-ДПМНЕ.